Негирањето на македонскиот јазик и нација од страна на Бугарската академија на науките ја крина македонската јавност на нозе. Доскорашниот председател на МАНУ Такифити тврди дека ставот на Бугарската академија не го делат сите бугарски академици и дека бугарската државна политика вмешала прсти. Баш сите академици на БАН не го поддржале тоа. Тука е инволвирање на политиката државна, бугарска во овие работи што не е во ред. Да, да. Но нема да ги расипиме заради тоа односите, ќе седниме да разговараме, ние сме се договориле. Нема прашање за кое што ние не можеме да дискутираме, дури и најсензитивните. Стотици илјади студии и аргументи од домашни и странски научници се доказ за правниот и историски континуитет на македонската нација и јазик, реагира од Институтот за македонска литература. А се огласија и од Институтот за македонски јазик Крсте Мисирков, откаде порачаа дека ставот на бугарските академици го сметаат за свесна провокација. Наместо Бугарската академија на науките како највисока научна установа во Република Бугарија, преку науката да ги афирмира воспоставените научни и културолошки интеракции меѓу македонскиот и бугарскиот народ за градење на пријателство и меѓусебно разбирање и почитување, индиректно активира политички инволвирања во директното негирање на македонскиот народ и на македонскиот јазик, што представува повреда на меѓународното право за себе идентификување. Ваквите изјави одат во прилог на ефтина дневнополитичка пропаганда и затоа е несватливо што доаѓат од една висока академска фела на држава членка на Европската Унија. Ставот на Бугарската академија доаѓа како одговор на повелбата за македонскиот јазик која ја усвои Македонската академија на науките и уметностите минатата недела. Во своето последно интервју за телевизија 24 од позиција на председател на МАНУ, академикот Такифити изјави дека не случајно токму во овој период било одлучено да се донесе ваков документ. Ова е значајно за одбраната и посетување на сите тие што на еден и друг начин има сомневања, немаме тука многу. Во Грција е решен проблемот со македонскиот јазик, нели? Овде со Бугарија ги имаме тие проблеми, верувам дека и тоа ќе се реши, тоа не е визави Бугарија, меѓутоа добро да имаме таквата повелба. Председателот на македонскиот тим експерти во заедничката македонско-бугарска комисија за историски и образовни прашања Драги Ѓоргиев пак вели дека не е изненаден од ваквиот став на бугарската академија. Во изјава за Дојче Веле Ѓоргиев посочува дека тоа е генералниот став на сите лингвисти во Бугарија, но и дека ова ги доведува во абсурдна ситуација и односите меѓу двете земји, како и работата на заедничката комисија. Амбасадор на Бугарија во Зимјава.